Обраќајќи ви се вам од ова говорница, во својство на извршител на буџетот, слободно можам да кажам дека изминатата 2012 година беше успешна година за Општина Прилеп. Тоа се должи не само на големиот број реализирани проекти во нашиот град, туку и на наменското трошење на средства со кои што располага Општината или едноставно кажано домаќинско располагање со истите и реализирање на зацртаните програми. Ова го кажувам затоа што Општина Прилеп успеавме истата да завршиме, значи со 84,18% остварување на основниот буџет на Општина Прилеп, показател кој не бројува меѓу првите општини во Република Македонија во однос на реализација на буџетот. За 2012 година планираниот основен буџет на Општина Прилеп изнесуваше 455 милиони денари. Истиот беше реализиран во износ од 383 милиони денари, што е за 14,33% подобро од минатата година. Односно, собрани се приходи за 48 милиони денари повеќе. Сакам да потенцирам дека остварувањето на капиталните приходи во износ од 135 милиони денари го потврдува фактот дека Општина Прилеп во континуитет работи на јакнење на собствените фискални капацитети, фискалната самостојност во однос на трансферите и дотациите од повисоките владени нива, од централа. Во однос на позициите од билансот на состојбата, заклучно со 31 декември 2012 година, е следна. Општината има вкупно побарување од 150 милиони денари, постов на неплатен данок на имот, фирмарина, комунални такси, закупнина и слично, и слободни парични средства во буџетот од 12 милиони денари. Додека врските кон добрителите изнесуваат 27,4 милиони денари. Извршувањето на приходите на консолидираниот биланс на приходи на буџетот на Општина Прилеп за 2012 година е во износ од 973 милиони денари, што представува извршување на приходите од 88,54% од проектираниот буџет во Општината во износ од 1 милиарда и 99 милиони денари. Извршувањето на расходите на консолидираниот биланс на расход на буџетот на Општина Прилеп за 2012 година е во износ од 926 милиони денари, што представува 84,26% од проектираните 1 милиарда 99 милиони денари. Сакам да кажам дека со реализацијата на големиот број проект се трудиме да ја потврдиме нашата основна цел, а тоа е реализација на проекти од јавен интерес кои ќе го подобрат живењето во нашата општина. За таа цел направени се нови канализациони мрежи, нови водоводи, асфалтирани се голем број улици, направено е рехабилитирање на оштетените фреквентни градски сообраќајници, започната изградбата на влезот во Прилеп од Лукойл на кај солидно, значи, како еден од капиталните проекти кои значат осовременување и урбанизација на влезовите, изградени се забавни паркови, качина за одмор и рекреација и слично. Се организираат голем број на културни манифестации. Инвестиравме во подобрување на условите во образованието, затоа што нашите деца се наши иднини. Ги наградуваме најталентираните ученици кои постигнале значајни резултати и сме единствена општина во Македонија кој има правилник за тоа. Инвестираме во изградба на спортски терени, го поддржуваме спортот и спортските настани, доделувајќи финансиски средства за стимулација и развој на истите. Подобрени се условите во домот за стари лица, се инвестира во кадинките, библиотеката, се инвестира на секаде се она што е под капата на локална самоуправа. Извршена е модернизација на уличното осветлување, но исто така се реализират голем број на проекти кои се општо корисни за сите наши сограѓани. Се инвестира и во урбанизмот, со изработка на детални урбанистички планови, кои во иднина ќе отворат нови можности за инвестирање во проектираните индустријски зони, нови локации за трговски центри и колективен стамбен простор, локации за индивидуален стамбен простор, нови болници, градинки и така натаму. Во текот на 2012 година создадохме голем број на атрактивни градежни локации кои ќе почнат да се градат во ова текот на 2013. Конкретно е распродадена индустријската зона Прилеп 1, продадени се парцели за колективно домување во кацарната Мирча Ацев,
и по-голем брой на парцели за индивидуално домување во новата современа населба градина. Ја продадовме парцелата за изградба на нов транспортен центар автобуска станица. Со тоа создадовме услови за привлекување на нови инвестиции и раздвижување на локалната економија и крадежништво. Општина Прилеп е лидер во процесот на легализација на дивите градби, со легализирани преку 3000 објекти и позитивен финансиски ефект врз буџетот од 40 милиони денари, приходи остварени по овај основ. Се надевам дека овие показатели ќе бидат земени во предвид, само и затоа што нашата заложба е подобра иднина на градот Прилеп и нашите сограѓани, во што сметам дека сме успешни во овај период. Не би сакал да должам повеќе, бидејќи во материалите кои што ви се доставени, ви имате годишниот извештај за 2012 година, образложението за завршната сметка и кварталниот извештај, од каде можете детално да се информирате за финансиските показатели кои што се однесуваат на 2012 година. Ви благодарам на вниманието и ви посакувам успешна работа на оваа седница. Благодарам.